Благодарам, госпоѓо Касапи, јас вас ве почитувам, но не мислам дека во конкретниот случај зборувате на линија на вистината. Зошто? Ќе ви кажам конкретен пример. Пред неколку дена во Велес заврши конкурс за избор на пет доктори во болницата градска во мојот град. На тој конкурс имаше пријавено 10 кандидати кои што се бодуваа според закон. Првиот кандидат имаше 75 бода, последниот имаше околу 40 и неколку бода. Од 10 пријавени кандидати, болницата требаше да одбере пет. Од тие пет, болницата не го избра првиот кандидат, не го избра вториот кандидат, не го избра третиот кандидат по квалитет, го избра четвртиот, го избра петиот, седмиот и 10-тиот. Значи, првиот најдобар не беше избран, последниот најлош беше избран. Зошто? Заради тоа што, знаете, во Велес се знаеме сите, како и во Тетово што се знаете сите. Тие презимиња на четвртиот, петиот, седмиот и 10-тиот се поклопуваат со презимиња на фамилии од СДСМ. А овие првиве не се поклопуваат. И сега првиот, вториот и третиот, најдобри, ќе треба да им покажеме патека дека треба во Германија да одат. Затоа ви велам, госпоѓо Касапи, не знам вие што знаете, но овој пример не зборува доволно добро. Благодарам.